Граѓани со заштитни маски денеска присуствуваа на јавната презентација на деталниот урбанистички план за местноста Софиларка и Струмица. Ги слушнаа деталите за планот за урбанизација на двата блока, која сочинуваат ова приградска населба, за да може да ги дадат своите забелешки и сугестии во однос на предлог урбанистичките решенија. Граѓаните своите забелешки, сугестии и предлози може да ги достават во секторот за урбанизам во Општина Струмица во рокот 15 дена, кои ќе бидат разгледани, и доколку имаат основа да може да се вметнат во урбанистичкиот план. Инаку, деталниот урбанистички план за оваа населба, како што кажа градоначалникот Косте Јанески, е најглавниот услов за да се инвестира во инфраструктура. Сакам да нагласам дека донесувањето на деталниот урбанистички план беше единствен услов за изградба на целокупната инфраструктура која што ќе обезбеди подобри услови за живот. Со изработка на алатката урбана ревизија, во која се одредени реалните потреби на граѓаните по населените места, каде што како приградска населба се одделуваше токму населбата Софилар, Општина Струмица аплицираше и обезбеди грант од Светска банка за реализација на планираните проекти за оваа населба. Софилар е населба каде постојано живеат стотици граѓани. Добар дел од струмичини имаат и своји викендици. Из годините таму има подигнато и магазини и работилници. Целата населба нема патишта и улици, а ни канализациона мрежа. Проблемот досега беше легализацијата на објектите, кои покри многуто апели да се легализираат, добар дел од струмичини не успеа да изготват геодетски елаборати и да ги легализираат своите објекти.